Денеска е големиот христијански празник Великден. Ова е идеален момент да се реши кризата. Нека решат јајцата кои ќе пости следните 4 години. СДСМ покажа дека има јајца и дека конечно планира да избере председател на собранието. Од друга страна, од Сдруженијето за заедничка Македонија велат дека тоа што не се расфрлаат со јајца по објекти не значи дека немаат јајца. Напротив, тврда дека не само што имаат тврди јајца, туку и дека нивните се тврдокорни. Лешник е пред Собранијето на Република Македонија, каде што има големи шанси конечно да се реши кризата. Да, студио, двете завојувани страни добија согласност и се решија да ја решат кризата на начин на кој што ќе фанат и ќе се испокршат. Меѓутоа, не се секирајте, тука не станува збор за граѓанска војна, тука едноставно ќе се кршат со јајца. Кој има потврсти јајца, тај ќе формира влада. Тука дилемата кој што гледаме е кој прв да маа, а кој прв да леже. Тишина, готово, значи стигнав, стигнав. Значи ќе лежете и вие, ќе лежете и вие, нема потреба да се расправате. Ајде мај прв. Ја прв. Не може вие 10 години маат. Еве. И двете јајца ги скршивте. Кој ќе формира влада? Ние па народот бара пак да се кршиме со јајца. Значи нема шанси да се кршиме со кајгана ќе се направиме. Ние 10 години постиме, сега на вас е ред да постите вие малце, ја видите како е. Што ќе постиме бе? Па ние имаме повеќе јајца бе. Колку имате бе? Дај да ги видиме. Имаме, па ќе дојдеш. Ајде ги видиме. Добро. Ајде готово, готово, готово. Добро. Господине од преска, посматрате кој може да формира влада, ќе ни кажете ли? Да ви кажувам, не се разбираме ние, тоа Великден не не интересира, ние не славиме, тоа не е у наша платформа, така да се изразува, мислам. Значи, вие ќе стоите од страна и ќе пукате сир. О, таман работа. Па ние двај чекаме некој да победува. Па ние на победникот од нас има јагне едно, мислим. Да се омрси, мислим, сите да се омрсиме. Добро, фала ви, господине. Фала и на тебе, фала ајде. Тен. Оф. Студио, тоа е. Фала ти, Лешник. Чувај се уште малку, па ќе јадеме мекици. А ние продолжуваме со вчерашното.